Posle 21-godišnjo vladenje na VMR DPMN v opštini Gazivava, mitot je srušen. Mitot započna i je srušen od Gazivava. Vetujeme deka opštinata Gazivava ќе биде отворена, транспарентна за сите граѓани, без разлика на својата етничка, политичка и верска припадност. Ветуваме дека Газивава ќе биде една од урбаните општини кои што го заслужува тоа.